Се наоѓаме на Водно, на местото познато како Цвеќара. Овдека сме да укажеме како не треба да се работи или пак да укажеме како е неодговорното однесување и работење на општината и на надлежните институции. Жителите на неколку пати во изминативе месеци, луѓето бараа одговори и од општината, и од инспекциските служби, зошто на овој простор е дадена дозвола за градба на објект кој што во моментов дури и оди по својот габарит повеќе од дозволеното. Притоа јамата во темелот не е обезбедена и во моментов претставува клизиште, бидејќи земјиштето кое што е порозно, тоа почнува да станува кал и еве веќе во моментов имаме ситуација на клизење на земјиштето. Да не зборуваме дека при една можна сеизмичка активност може да биде и многу поопасно. Притоа, луѓето од околината се прилично загрижени, не само за своите домови, туку и за својата безбедност. Затоа сакаме да упатиме сериозни прашања. Зошто луѓето од овој дел немаат во тек на 6 месеци соодветен одговор околу сечата на дрвата од овој дел, околу обезбедувањето, односно необезбедувањето на јамата, дозволеното, односно не смее да се гради таква висина на објект и притоа бараме одговори и од општината и од надлежните инспекциски институции. Затоа ние се определуваме дека никако нема да дозволиме градење на просторот на Водно, ни во неговото подножје, ни во неговата средина, ни во неговиот врвен дел.